Американскиот бизнисмен Марк Крафорд, председател на Американската стопанска комора во Албанија за време на денешната посета во Скопје, ги представи можностите за соработка и инвестирање во Македонија. За да стигне од Тирана во Скопје, вели дека поминал низ Косово и изгубил 6 часа. За него патувањето низ балканските земји представува проблем, главно поради состојбата на патиштата. Јас инвестирам во секторите за кои имам интерес и затоа многу патувам. Но тоа ми представува проблем, бидејќи патиштата многу ме изморуваат. Тешко ми е да патувам низ балканските земји. Би било добро да има повеќе автопатишта. Иако секој автопат треба да се гледа како проект за кој се плаќа данок, треба да се гледа и како инвестиција која ќе придонесе во размената на идеи и стоки. Деловните луѓе во Албанија и Македонија подолго време бараат изградба на патот кој ќе ги поврзува Тирана и Скопје. Дрилјон и Сенјор, стопанската комора на Северозападна Македонија, вели дека со тој пат, меѓу другото, ќе се зголеми и бројот на и така наречените мали размени меѓу двете земји. Патот на Арбер представува многу важен дел од коридорот 8, кој го поврзува источниот и западниот дел, што значи дека дел од европскиот проект е многу важен за бизнисот. Поради фактот што со Албанија се уште имаме ниско ниво на размена, околу 100 милиони евра, тој ќе има возможи на компаниите пристап до пристаништето во Драч, што представува доста поевтина алтернатива во споредба со Солун. И за председателот на стопанската комора на Северозападна Македонија Неби Ходжа, инфраструктурата представува клучен мост за продолбочување на бизнес врските, не само автопатот, туку и железничкото поврзување. Железничкото поврзување со пристаништето во Драч е повеќе од потребно за економијата и бизнисот. Би влијаело на намалување на цената на производите. Инаку патот на Арбар би поминувал преку Дебар до Тирана и Драч и би го скратил патувањето за стотина километри. За ова се зборуваше и незаедничката седница на владите на Македонија и Албанија, но за сега на македонска страна нема зелено светло од владата.